За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. На неодамнешната средба, ете, така почнуваме, со председателот на Македонија и председателката на Грузија, беше склучена на спогодба за безвизен режим со оваа држава. Многу мина ова малку со иронија го гледаја, заради тоа што сметаја дека зошто би била таа безвизен режим со Грузија, но како и да е за ракометниот клуб Прилеп, а и за Прилеп, навистина ова е многу значајна информација, значаен момент, затоа што барем поголемиот дел од првотимци токму доаѓаат од Грузија и тие ни се наши денешни гости. Добар ден, добре ни дојдовте во убав ден со Радио Пела. Ајде да ни се представите и да им кажете што играте. Здраво, поздрав до сите вашите слушатели. Јас сум Хазеин Рустамов, играм во РК Прилеп од Грузија. Позиција? Позиција лево крило. Здраво. Јас сум Мирјан Гавашелишвили од Грузија. Играм за РК Прилеп, левбек. Здраво, мене вика Зура Цицадзе и јас сум голма на Грузија. Јас би почнала од она што ни е како вест. Што ова значи за вас, укинување на визите? Со председателка, значи, да? Зборувавме, не знам, за се, за ракомет, за врската Грузија, Македонија и како што ќе биде, тоа беше. Значи дека сега можете без виза да доаѓате, да престојувате, да речам, во Македонија, со оглед на тоа што треба да бидите и колку години тука? Две години договор имаме со РК Прилеп. Не знам, ќе видиме шо, како ќе биде, може да продолжиме после, не знам. Ако требаше да бидат, да има визи, требаше постојано да ги продолжувате визите? Како бе е постапката? Не, без визи ние одиме сега во страна, во Македонија. Ама до договор ние требаме виза. Така. И работна дозвола. Така. Да, значи да. Сега со укинувањето на визите помеѓу Македонија и Грузија нема потреба од тоа, да. Така? Нема потреба и ако некој му дојде како гостин може без виза да ги посети. До сега требаше виза да им пратат тие за да дојдат. Сега можат без виза. И од фамилија без виза да им дојдат. И ние таму додиме. Да. Исто. Значи сега е многу полесно и може би вашиот престој ќе биде подолгорочен во РК Прилеп или во Прилеп. Да, може. Вие како странци, како спортисти од Грузија во Македонија, имавте чест да присуствувате на тој настан. Чест ли е да се сретните со председателот на вашата држава, т.е. со председателката на вашата држава? Да. Што беше интересно на таа средба? Ајде, ајде. Не знам, само седевме, зборувавме за све, за ракомет, за врска, не знам. Наша председателка многу е среќен што во, не знам, што во Македонија многу битно ракомет, спорт, како спорт. А во Грузија, да, во Грузија перво спорт, фудбал, после има кошарка и... Ракометот е на трето, четврто место. Да, на трето, четврто место. Ова... Беше изненадување и за председателката, така дека да, има квалитетни ракометари од Грузија кои што играат за Македонија. Многу е среќа има за ето. Така. Чудно идеш. Колку, да чуеме, колку грузици се во Македонија? Колку грузици има во Македонија и каде, во кои градови се сместени? Шест, не, пет. Добро. Тројца во Прилеп, ние, една од наша екипа, Чантурија, од Битола. Со македонски пасош. Да, тој е грузиец, ама македонец е, бидејќи е женет тука и е македонец, готово. Да, да. Кума од Куманово. Девојка ракометарка, така? Ракометарка и од Скопје. Балетан. Да, балетан. Шест.
Како вие сте задоволни, да? Не, има е уште, но ама кој има овде работа и кој професионал има е како балерон и спорт, само ние одиме во председател. Но така, има така, има и други луѓе кои што се грузици, да, може би во градежништвото или така натаму, но важно, да, но во секој случај спортистите беа актуелни затоа што беше склучена и спогодба помеѓу Министерството за култура на Македонија и Министерството за култура и спорт од Грузија, па бевте и вие поканети, што е навистина огромна чест и навистина е добро еве да дознаат дека имаат квалитетни ракометари од Грузија тука во Македонија. Вие сте исто и репрезентативни на Грузија, така? Да. Ја представувате Грузија кога треба да игра грузиската репрезентација. Но. Ајде да прашам, ќе го ставиме тренерот малку да не зборува за ракометот, но вас да ве прашам, како сте вие задоволни од престојот во Прилеп? Како сте задоволни од тренизите? Очекувавте ли повеќе, па добивте помалку? Помалку мислам од тренизи? Или пак добивте оногу колку што сметавте дека можете да се надоградите, бидејќи сте репрезентативци? Значи, во реде со тренинзи, со се... Дали се условите добри? Условите се убоја и, да, не знам, како да кажам, све обстанок ќе имаме сега, ќе обстаниме, се надевам јас така, за тоа што се оди како што треба. И не знам, тренинзи имаме многу убав и тренер. Убав. Убав. Јас, како и јас, видам ова ситуација, шо за нас ова екипа многу убав. Зошто? Зато што ние се млади и ние сега треба шо многу е вешки, многу е таа докали. И таа стазан за нас многу е поддршка имаме. И таа стаз искусство со сакаше со нас како викава. Подели со нас. Да, подели со нас и ние ова знаме и сега треба да шо примиме и ние. Јасно, јасно да се надоградувате. Да. Така. Дали ракометот во Грузија е нешто слично како ракометот во Македонија? Или е побрз, или пак е ракомет кој што има некој слична динамика? Аха, значи, како е? Значи, јас мислам... Кој има подобар ракомет? И се гледа, и вие можете да гледате грузинско ракомет и после да оцените само. Значи, овде играт европско стил и подобар, јас така мислам, за тоа што има овде подобри услови, тимови, многу се, 16 екипа има овде, а во Грузија 8 е само. Иако е поголема држава, има само 8? Да, голема е држава од Македонија, ама ракомет е не е како во Македонија. Како што рекох, не така, повеќе е за фудбалот. Да, доминантен да. Е фудбалот. Овде прв спорт е ракомет, сите гледа, сите знаа ракомет, ама во Грузија, кога викаш дека ракометар си, одбојка мислат, ништо кошарка, тако. Така, да. Така и ми представи, ја чинам на видеото кој што оди сега моментално, дека сте одбојкари, нешто така, не беше многу запознати дека сте ракометари. Да. А зошто пак вие се одлучивте да бидите ракометари во Грузија, зошто не фудбалери? Ајде. Рато... Добро, јас ќе кажам за него, затоа што малце... Мора да научи македонски. Ќе научи. Имаш ли девојка од Македонија? Имаш ли? Добро. Нема. Значи... Значи, ти за него знаеш, добро. Нема ни една ракометарка? Не. Може јас кажам? Може? Да, ти си повозрасен, кажи, може ти ја се познати. Ова се гледа и во Грузија да знаете, бидејќи оди на Фейсбук. Како? Ова се гледа и на Грузија, ќе гледате дека оди на Фейсбук. Да, знам. Ја во Грузија игра и футбол и ракомет заедно. Футзал. Така? Ама за мене многу убав ракомет. Ја во млади, каде ја одам на тренинг, и јас вежбам и така, така, јас за мене многу е убав ракомет. И каде јас
Мислиш да одвик тварчиони си? Требаше да бира или ракомет или фудзал и тој. Јас ми го знаеш како е во фудзал. Ние дого тренер беше кажа мене што ако ти обстаниш, ја тебе гарантирам што ти во репрезентација одиш и така така. И така е ситуација во ракомет имаме. Но ја вибрам ракомет. А зошто ти ракомет зборува грузиски па? Мој тренер беше мој комши во мој град за ракомет и тој ме прашува дали сакаш да играш ракомет и ме си допаѓа ка ракомет. Кога гледам. И колку си висок? 97. Меѓу 97. Значи одлични предиспозиции за ракомет би играл или за македонската репрезентација ако ве побараат? Значи, ова, не знам, тешко е да одговарам, затоа што за Грузија, не знам, патриот сум, јас не можам да ве кажам така, затоа што после ми се лути од Грузија. Така, ама ќе се налутат македонците. Но како да е, и да е, има простор и можност да уште да тренирате за да видите дел од репрезентацијата на Македонија, бидејќи има навистина квалитетни дечки во македонската репрезентација. Ајде малку и тренеров да го прашаме, иако не ми одговоривте дали имате девојки од Македонија, тоа ќе го оставиме после емисијата. Докаде е ракометниот клуб Прилеп? Како си ти задоволен од овие луѓе кои што ракометниот клуб успеа да ги донесе тука од Грузија? Пред се задоволен сум од нив и малку изненаден, затоа што како дојда како млади, имае прво искуство надвор од нивната држава да излезат и се пред се како млади, брзо се вклопи, али тоа е, можам да кажам, и една голема благодарност и до нивните соиграчи, пошто генерацијски беа тука и добро беа прифатени уште од почетокот. И со тоа го научија македонскиот јазик. Јас од првиот ден инсистирав да најбитно е кога ќе дојдат во Македонија да го научат јазикот за да биде се полесно за нив, не само за на тренинг, туку и за Обшта комуникација со луѓето, така. Луѓето, за да се разбираме и ќе биде полесно и за понатаму во нивниот живот, пошто тие се сепак млади, не знаат кај може да го сменат клубот, може да одат во друг клуб во Македонија, ќе биде полесно и полесно прифатени во други клубови. И јас моје мислење дека не само што се напреднати како ракометари тука и сепак и како карактери, затоа што по моје мислење, мислам и ќе се сложат и тие, дека Грузија и Македонија сме различни карактери, доста, пошто јас познавам од предходно каде што играв во Романија, имам добри пријатели грузици, сепак се по-други него ние македонците, и добро искуство е ова за нив. Играчки, можам да кажам дека доста ни помогна во овој дел, како што ни помогна они и ние им помогнахме нив да бидат подобри играчи, пошто приоритет беше тука да дојдат, да напреднат во оваа игра, да ги видат, за да одат едно скалило погоре. За Грузија како ракомет, пошто знаеме порано дека пред 20 и неколку години тука играше еден доста квалитетен играч Туркија, кој што беше еден од најдобрите играчи во Македонија и во Вардар имаше исто 3-4 грузици. Они имаат доста талентирани ракометари и пред се спортисти, но сепак мислам дека ракометот нема толку услови за да одат напредок. Сепак последниве години и доста селектори одат во нивната репрезентација каде што го напредуваат ракометот. И мислам дека со добра работа, со добра соработка овие млади играчи, мислам дека ќе направат за нивната репрезентација едно поголемо скалило и сепак може да не бидеме изненадени. Јас верувам дека за 3-4 години може да одат и на некој надпреварување, пошто квалитет имаат. Не само нашите играчи сега што се тука, имаат и доста играчи од Грузија каде што играат во Монпелје, во Германија и надворот во Романија. И затоа по предлог на еден мој пријател, по предлог на селекторот на нивник што им беше во репрезентацијата, јас ги повикав да дојдат тука за да има напредок за нив. Докаде е ракометниот клуб Прилеп? Останува ли во лигата? Не се знае ништо, затоа што доправа сега почнуваат правите утакмици за нас.
да не ја гледаме табелата, знаеме дека останува две екипи, третата игра бараш со второ пласираниот во првата лига, да кажем. Сега најбитно е за нас да бидеме сконцентрирани, да бидеме заедно, да бидеме здрави, фокусирани и да го играме тоа што го прикажувавме претходните надпревари. Пред се морам да кажам затоа што ние имаме само 1 до 20 искусни играчи, пред се Чантурија кој што е капитен и најискусен играч тука. Овие млади играчи мора да сфатат дека веќе мора да го да го осетат тој притисок за овие останати 5 утакмици, каде што мораме да одиме на секоја утакмица за победа и за да обстанеме во оваа лига, затоа што док со обстанок другата година ќе биде уште појака, уште потешко ќе биде, но ќе напредниме ние како екипа, како играчи, затоа што знаеме дека другата година во Суперлигата ќе биде поскратена, ќе играат и Еврофарм и Вардар ќе се приклучат тука и ќе биде уште подобро за нив и можда и како да кажам, една добивка за ова што го направиле цела година, што успеале тоа да обстанат, една добивка да играат со такви врвни екипи и да напредуваат во тоа. Затоа секој ден, секој тренинг им го напоменувам тоа, мора да размислуваат, мора да бидат фокусирани, остануваме уште 3 недели и најбитно се да обезбедиме обстанок и со мирни глави да се одмараме. Кои уште пет екипи, со кои уште пет екипи треба да изиграте, кој е вака најопасната екипа за која што најмногу треба да се подготвите, или се сите Според мене најопасната екипа е Рака Прилеп, самите себе. Затоа што се од нас зависи, јас и тоа му го кажувам, значи да не се фокусираме овој која екипа таа и така, ние треба да се фокусираме на самите себе, затоа што ние сме најбитни во моментов, имаме тешки гостувања, во Радовиш, во Скопје, во Кисела вода и во Богданци. Значи, дома играме со Струмица и последно коло со Тиквеш. Значи, не им ставам многу фокус на противниците, туку им ставам фокус на нив. Пошто јас верувам во нив, од првиот ден им верував. Јас знам дека доколку тоа што го тренираат, тоа што го имаат како квалитет, тоа што напреднале го прикажат на терен, ние нема да имаме проблем. Затоа што ние изненадувачки, да бидам реален, изненадувачки стигнавме до кај што сме сега. Изненадувачки затоа што пред се работи за млада екипа, 80% од нив никогаш не ни играле во Суперлига и сега ова ќе биде една голема добивка за РК Прилеп, за градот Прилеп и за нив како играчи, ако обстаниме и следната сезона да целиме малце повисоко. Штета што нема публика, верувам дека публиката ќе беше на осми играч во сето ова што вие го работите. Сега пандемијата си го направи своето, ве гледаме онлайн кога ќе има можност да бидите вклучени. Недостасува ли публика за да навива за вас? Стиграле ли некогаш во број на публика? Да, игравме во Грузија кога имавме утакмици на репрезентација, тогаш од Луиџа во Грузија само. Так. Ама во првенство Грузија малце другари таму. Ама во Македонија знам дека публика секогаш многу е на трибини. И гледав јас македонско лига секогаш, затоа што Резо играше тука Чантурија и знам дека го сакаат ракометот многу сака. За жал пандемијата го направи своето, верувам дека ова ќе помини, ќе навиваме, ќе аплодираме за вас за головите што ги давате, бидејќи навистина е убаво човек кога има кој да го гледа и кога има за себе публика. Кои се следните планови после завршувањето на првенството? Дали овие дечки остануваат во РК Прилеп, дали ракометниот клуб Прилеп планира нови засилувања, планира нова структура? Имате ли нешто размислувано или пак да истече првенството, па потоа ќе се размислува за наредната сезона? Пред се, нас ни е најбитен обстанокот. Значи, нашите, можам да кажам, интернационалци од Грузија има договор уште по една година, или по две, мислам. Значи, преголеми, јас бев за тоа да не се менува премногу базата на играчи, да не се донесуваат многу нови играчи, затоа што би се променила цела структура на тимот. Јас бев со тие млади играчи постепено додат нагоре, со едно до две засилувања, плюс да им помогнат нив и да влезат во тој систем, ние што го тренираме,
но сепак најбитно е да бидеме фокусирани сега, да не размислуваме тоа што ќе биде, како ќе биде, кој играч ќе дојде или кои промени ќе бидат, да обстанеме затоа што сме во таква ситуација сега. Значи, никогаш во Македонската лига никогаш немало вакво интересно последни 10-15 години плейоф и плейаут, затоа што испаѓаат. Тоа заради тоа што се скратува лигата. Скратува лигата, пет екипи испаѓаат, сите тие пет екипи, јас можам да поменам дека доста квалитетни, доста вложија во тоа, можеби и повеќе него рака Прилеп и се поискусни пошто долги години играле и во Суперлигата. И затоа викам дека ова е за нас еден голем тест што треба да го положиме сите. Јас почнувам од мене како тренер и до играчите, затоа што клубот нас управата не ги дозволи ни сите услови, се што ни беше побарано, беше исполнето од клубот на РК Прилеп, сега останува на нас. Дали ве сетнуваат во град Прилеп луѓето и ве препознаваат дека сте ракометари? Да, сите гледат ракомет и сите знаат дека сме од Грузија и од друг страна играме ракомет овде. И сите познават. Не прашуваат ја. Дали се од Изград? Од Изград? Дали сте од Изград, прашува колегата? Од Тбилиси. Сите тројца? Сите тројца сте од исти град? Да. Да. Со кој од прилепските ракометари најмногу се дружите? Со сите. Не знам, со сите, да, немам никој биран од тука, со сите ние сме фамилија и то сите сме заедно секогаш. Во екипа и надвор од екипа, во како вика, улица, еден за сите и сите заедно. Така, одлично, одлично, значи убав спортски дух, да. Убава цврста екипа, кога заедништвото и несебичноста, заедништвото функционира, несебичноста не постои, тогаш верувам дека ќе има голем успех. Се почитувате едни со други, предпоставувам, и на терен, и надвор од терен. Да, ја ама сакам да се поздравувам од тука Антонио Бурчевски. Ето, еден голем поздрав. Каде најчесто излегувате, иако е пандемија, дали некаде излегувате, кое место ви е вака најомилено место, може би негде надвор и од Прилеп, излетничко или така натаму, како го минувате слободното време? Што вели тренеров, колку време да се одмарате, дали можда излегувате, дали можда имате девојки, не можда имате? Што вели Горан Кузмановски? Значи, кога имаме слободно време, секогаш сме на двор, тука пијаме кафе со колегите. Што ви се допаѓа најмногу тука? Во Прилеп? Да. Кафето? Кафе. Не, не е точно. Што ви се допаѓа? Девојки, мислам. Како е градот? Дали очекувавте нешто поинаку или очекувавте вака, дали ви е пријатно тука, живејќи во Прилеп? Не знам, може да ја зборнам? Да, преме кој чува другите. Значи, многу тивко е во град, секогаш и ми се допаѓа за тоа во Прилеп, да, за тоа што нема многу коли, не знам. Гужва. Да, гужва. Нема гужва, такви работи. Ама во Тбилиси се 2 милион луѓа и затоа е цело време така е. Ова е пријатно место за живење. Да, само то, сакав да кажам. Дали бараат некакво искуство? Голманската позиција е чувствителна позиција. Голманот е сам, овие се сите заедно, а голманот е најчесто сам играч. Дали бара резервниот голман помош од тебе? Односно, колку вежбате со резервниот голман? Колку му го пренесуваш искуството? Ние се голмани... Колку голмани имаме во РК Прилеп? Четири. Каде што оние малце поискусени, имаме уште тројца млади. И знаеш како, нема разлика, малце имаме разлика, ама знаеш како тренираме? Шо ја знам, шо ова зна... Се многу помагна. Се на нас многу помагна. Со вежби, со тренинг, направи секогаш, ако има време. И тоа е тоа. Ако јас станувам на гол и ова гледа што треба исправи, ова речи со мене. И така, ние сите заедно зборуваме. Ја така... Така се чувствуваш? Така чувствувам што голмани само треба... Ова е психолог. Така, јасно. Да, и за играчите исто треба, но и на голманите.
која позиција, ајде да му кажеме на противниците, која позиција ти е најслаба за бранење? Крило, висок бек, центар, бекер, која? Може, утакмици имаше, може од крило, јас не повеќе голови да добиеш, може така. Утакмици од бекер, може, јас не знам как, кој најслаб, сам со мене, но има утакмици што јас од крило пуштам многу, има утакмици што не пуштам од крило. Има зависи од игра. Така. Зависи од мојот врв. А од овие домашни играчи кога си на терен, од кого најмногу вака те во наводници страф кога шутира? Јас искрено кажам што страф ја никогаш не имам. Да, гоманите и немаат страф, токму е добро, ама јас велам во наводници вака. Да, но... Од кого се плашиш најмногу да шутира? Не, јас се плашам. Ама има... Не, ја така кажам што има многу интерес има за резушо. Аха, многу специфичен шут, така. Не специ... Да, има и специфичен, но... Да, јас каде ова шутна и ја мисла и резомисла што ја направи. Многу искусен шут има. Така, тоа е добро. И, за многу интерес. И од пеналти уште има уште еден играч со кој прилепшо. Ние секогаш играме после тренинг. Шутираме пеналти. Ова е интересно за мене. И со Хазеин уште од крило. Многу интересно. Има и различни шутеи. Така, да, за да може различно и да се брани. Јас ви посакувам многу среќа во понатамошното првенство, да останете во лигата, да можеме да навиваме идната година или идната сезона, да може да има и публика, па и да ве посетуваме и да аплаудираме на секој постигнат гол. Нам ни треба спортски адреналин, искрено во Прилеп, бидејќи ние го сакаме ракометот и сме влюбеници во ракометот. Посакувам да навивате убави партии, секогаш да победувате со ракометниот клуб Прилеп. Горан, ти благодарам што ни бевте гостин во убав ден со Радио Пела. Ти благодарам на вас што не поканивте, се надевам дека ќе се видиме на крајот сезоната. Само да обстанете во лигата и тогаш овдека и да прославиме ве. Ке донесете вие шампанско, а ние чаши. Не е проблем. Ете така. Ви благодарам уште една што ни бевте гости и што одвоивте време да видите дело за нашот програм. Фала. Ве благодариме. Релаксирано за престојните празни.